Во денешното видео, овие две деца ќе се обидат да освојат што повеќе инстаграми од девојки, користејќи го нивниот најдобар риз. Секоја девојка ќе ги оцени, оној што ќе добие повисока оценка го освојува нејзиниот инстаграм. На крајот, тој што ќе собере најмногу инстаграми освојува 500 денари. Кој ќе победи? Ајде да видиме. Снимаме со дечки овдека едно видео. Ти да снимаш, по Твитер, да ме нема. Одма. Не мора толку грубо понашање. Ќе ве заматим. По секако е темно. Страшно. Значи, уопште не е убава нивната реакција што вака коментира мршу едно друго. Јас дојдов и културно ги поздравив и им реков: „Добро вечер, кратко прашање, снимам за на YouTube.“ Вакво понашање искрено не ми се допаѓа, да не беа женски, до сега главата ќе им ја скршев, али нема врска, толку ме нервираат. Идеме да најдеме следен. Ќе снимаме видео, треба ви кажат и двајцата риз, кој има подобар риз му дават Инстаграм. Добро. Може? Колку си висока? 155. Таман што си пониска, да си на моето срце поблиска. Браво. Види сега, ги гледаш нив двајца? Ги гледам. Тие двајца треба да ти кажат по еден риз. Значи, кој ме деца? 10 има, 10 и 2. Ама добро, сега тоа е само за видео. Кој ќе ти каже подобар риз, му даваш Инстаграм, се натпреваруваат кој повеќе ќе собере. Може ли? А, нема шанси, брат, 10 години. Ама ако е 10 години, шо? Не, не, не. А не, нема ти биди дечко. Леле, брат, многу лошо. Здраво, девојчиња, вие сакате ли да сте у видео? Мики Маусов. Многу брзо и едноставно, со две дечиња. Извини, Собак Антонио, брат. Е, на оние двете. Добро вечер, девојчиња, кратко за ово видео на YouTube, може? Е, таман, иста висина сте. Ги гледате овие две деца? Треба ви кажат риз, кој ќе даде подобар риз од нив двајца му дават Инстаграм. Океј. Кој прв? Колку си висока? 170. Таман, што си пониска, тоа си на моето срце поблиска. Чекај, не е готово. Ти. А колку ти си? Не е битно сега, ајде. Ќе те пријавам в полиција. Зашто? Дека ми го украде срцето. Бирај на кој ќе му дадеш Инстаграм. На кој беше подобар? Ајде бе, нека ќе биде дечко. Тој беше подобар. Ево, дај на девојче, она ќе ти пише. Ајде, пиши. Таман, дур пишуваш Инстаграм, колку години имате? 15. 15 ти? Исто. Па добро, 5 години сте разлика. Ај, може ти ја сртате, бе? Ај. Дали си ти бурек дека ќе те јадам цел живот? О, беше добро, real talk. Од 1 до 10 оцени го ризот. Пиши си слободно. Од 1 до 10, дади оценка. 7. 7, океј, ајде, братче, ти. Пичку матер немам. Ај, напиши му и на него, ајде. И да му вратите follow back за да се рачуна. Девојчиња, фала ви многу што учествувавте. Имајте убава вечер. Ти кажува риз на тебе, едниот па другиот. Кој има подобар риз, му даваш Инстаграм. А кое годиште се? 09. Аха, добро, добро. Ја мислев 07, океј. Ајде, ајде, ајде. Колку си висока? 163. Таман, што си пониска, тоа си на моето срце поблиска. Добро. Добро. 1 до 10 ризот. 7. 7? Опа, втор пат му даваат 7 за овој риз, океј. Ќе те пријавам в полиција. Зашто? Дека ми го украде срцето. Тоа беше 5. 5? А, брат, значи ти добиваш Инстаграм. Ево, повели, ова сум ја, Антонио Несторовски ти е детенцево. Само да нагласам 3-0 за Царов. Се знаеше, изи. Значи вака сега. Ги гледате овие две деца? Да. Сигурно се колку вас, значи не знам колку години сте. Ајде првин, колку години сте? 2013, 13. 2013. 2014. Значи вака, кој има подобар риз му даваш Инстаграм. Инстаграм ќе се. Воопшто имаат Инстаграм? Да, имам. Јас имам. Од кога? Ако ја немам? Имаш, имаш сега. Немам. Не, стварно немам. Нема, ја имам. Facebook ќе му даде. Дали си ти бурек дека ќе те јадам цел живот? Не. Не. Од 1 до 10? Двојка. Добро, ај ти, брат. Ќе те пријавам в полиција. Зошто? Дека ми го украде срцето. Добро, петка. Петка, значи на него му даваш. Не, не. Како не му даваш на никој, договорот беше тоа, нема врска. Ај. Колку си висока? Не знам, брат, 160. Таман, што си пониска, тоа си на моето срце поблиска. Нина. Нина. Тројка. Добра беше. Што? Таа слушна. Не ме бива, брат, не ме бива. Која оценка ја доби? А? Два. Да ти го клал. Се. Колку си висока? 170. Таман, чо си пониска, то си на моето срце поблиска. Па не сум пониска. Добро, брат, тако фери за чаш. Е, па сега треба да кажеш ред што има значење. Ајде ти. Ќе те пријавам полиција. Зашто? Дека ми го украде срцето. Тој му даваше. 9,8, а ти си 9,7. Ништо, девојче, како се викаш? Вивиен. Како? Вивиен. Вивиен, окей. Не знам. Дај му. Ајде, брат, пиши таму на Nokia 33. Иначе имам дечка. А, ништо, брат. Може да започнем. Дали си ти август дека секој пат паѓам на тебе? Не. 7,9. Окей, 7,9, брат, гледај да направиш повише од тоа. Дали си ти кифла дека само од тебе цел живот ќе те јадам? Овој беше боле, овој е многу спајси. А, ви имате ли веб? Осум. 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 Чао, видимо се. Значи, кој ти даде подобар риз, треба му дадеш Инстаграм. Прв и нениот, па другиот. Дали си ти август дека секој пат паѓам на тебе? Шест, седум. Ајде. Шест, седум. Ај ти, брат. Ќе те пријавам в полиција. Зашто? Дека ми го украде срцето. Него. Ајде, бе, да! Ај, Стефани, објави, губиш. Ајде, ајде, ајде. Братче, два зема Инстаграм. Мора да дадат. Абе, девојче, што направи, шест Инстаграми нови направи. Не е фер. Шо бе, бре, не е фер? Да, брат, јас не те копирам со ризој, бе. Пурти море. Ам, бре, не е фер. Зар искористен, тој ми го кради. Не е фер. Абе, кој ти го кради? Не е фер, бе, да. Е, ми истиот риз ми ги кради, не. Абе, кој истиот риз, море? Тој што е подобар, 10 пати. Тој што е подобар ќе победи. Тој што поише добива. Треба они двајца да ви кажат по еден риз. Првин ќе почнеме пример со тебе, тој ти кажува, па тој ти кажува. Кој е подобар му даваш Инстаграм. Јас или тој? Да. Дали си ти август дека секој пат паѓам на тебе? Оцени го ризот од 1 до 10, дали ти се допаѓа? Седум, седум, молим. Седум од 10. Ќе те пријавам в полиција. А зошто? Дека ми го украде срцето. А, осум, осум. Ајде! Извинете, нема да се повтори. Имаш Snapchat? Snapchat имаш? Пиши. Пиши, ајде. Океј, дечки, му даде Инстаграм девојче на него, брат, за тебе плус поен. Ајде сега ти, девојче, кажи му нов риз. Дали си ти бурек дека ќе те јадам цел живот? Дека немам јас срце, помалце, пет. Ништо, девојчиња, фала ви многу. Дечки, тоа би било тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Братот победи, сега ќе ја добие наградата. А ти, брат, што имаш да кажеш по повод тоа дека изгуби? Бев многу добар и се гордеев во себе, ама да му честитам на победникот. Фала, брат, ти исто и тебе. Добро, GG, екипа, тоа би било тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако да, лајк, шер, сабскрајб, фолов на Инстаграм кај мене и кај Генчо. И ние се гледаме во наредното видео. Поздрав!